Во Крушево се одржа првиот саем за бизнис и туризам, на кој што се претставија локалните компании, како и угостителите и претставниците на туристичкиот сектор во градот. Целта е локалната економија и убавините на Крушево да се претстават пред потенцијални инвеститори од странство и Македонија и пред туроператорите кои во иднина би носеле повеќе туристи во овој град. Постојната локална економија ќе се прошири на тој начин што ќе ги прошират своите производи кон извоз. Ќе се ориентираме претежно на извоз, стопанствениците ќе пронајдат својот интерес тука, да склучат конкретни договори со конкретни стопанственици, како тоа сето заеднички да го направат. Саемот се организира од Општина Крушево со поддршка на агенцијата Евростеп. Целта била вакви саеми да се организираат во повеќе општини, за да не само Скопје, туку и другите помали средини се презентираат пред европските инвеститори. Ние имаме веќе одреден број на наши клиенти. Работиме на принципот B2B бизнис. Од една страна имаме клиенти кои што ни велат нас ни треба тоа и тоа, и така ние ги спојуваме двете страни. Туризмот е основната стопанска гранка во Крушево и целта преку овој саем е да се промовира градот пред што е можно повеќе странски гости. Во состав на тоа се промовираат и домашните екопроизводи на крушевските домаќинки, карактеристични за ова подрачје, а кои што ги бараат туристите. Произведуваме производи што ги нудиме на туристите, домашно е од Крушево. Сите се прават од природни тревки, имаме и слатка, и ајвари, мармалади, се што е природно. И кога идат гостите, ние им го нудиме и по вилите, кај што се сместуваат. Како здружение, отидовме еден чекор понапред во давање на услугите во вилите и во собите туристички, со тоа што набавивме три парочистачи, за да може чистењето на просторот да биде со пареа, да не се употребуваат хемиски средства и реагенси кои што по друга страна ја загадуваат животната средина. Во иднина се планира уште поголема организација на овој саем со учество на повеќе компании од странство.